Од денес неносењето на заштитна опрема се казнува прекршочно, соопштија од владата. Според уредбата, задолжително е носење заштитна опрема, маска, марама или шал на устата и носот во сите јавни објекти како државни институции, маркети, продавници, банки, пошти, јавен превоз, чекални, здравствени институции и слично. Носењето заштитна опрема е задолжително и на отворени простори, секогаш кога не може да се одржува минимална дистанца од 2 метри меѓу граѓаните. Заштитна опрема не е задолжителна за граѓаните кои престојуваат во двор на стамбена семејна куќа, возат велосипед или спортуваат на отворено, но со задолжително одржување на дистанца од 2 метри растојание. Ако патуваат во моторно возило со лица кои заедно живеат, како и ако се наоѓаат на отворено, каде може да одржуваат дистанца од 2 метри, соопштија од владата. Предвидени се казни, и тоа во висина од 20 евра во денарска противвредност за физичките лица, а за компаниите каде што не се почитуваат мерките за носење заштитна опрема за вработените и посетителите, предвидена е казна од 2000 евра во денарска противвредност. На сила е и забраната за групирање на повеќе од две лица на јавни површини, при што во група од двајца не се вбројуваат децата под 14 години на тие лица, но овој исклучок важи само за термините кога е дозволено движење на млади лица надвор од полицискиот час.